Религијата и просветата во Штип никогаш не запреле. Институцијата е само последниот облик на традиција стара повеќе од 5 века. Штип е еден од најстарите градови во Македонија. Уште во 3 век пред нашата ера го споменува античкиот хроничар Полиен под името Астибо. Но важно е она што доаѓа подоцна. Во 16 век во Штип постои ракописниот Минеј, напишан од Даскал Георгиев, учител. Тоа е доказ дека образовна дејност и лични книжевни збирки постоеле уште тогаш. Во 17 век турскиот патописец Евлија Челеби ги броел 450 еснавски дуќани во Штип, господарски град. Пред 1678 година Штип имал 11 цркви и 12 училишта. Трагично, на почетокот на 19 век, грчкиот владика Јероним ги запалил сите старословенски ракописи во митрополијата. Само 2 книги спасил учителот Белејана. Самото горење е доказ дека имало што да се гори, наследство вредно за уништување. Паралелно, Штипјани биле меѓу најголемите донатори за печатање на книги во 19 век. Го поддржале солунскиот печатар Теодосија Синаицки уште во 1838 година. Книгата за нив не била луксус, туку граѓанска должност. Традицијата на книга и просвета во Штип е постара од секоја институција. Библиотеката Гоце Делчев не почнала во 1946-та, таа само добила официјален облик. Еден малку познат факт. Уште пред 1860 година во Новоселското училиште постоела библиотека наменета за учениците и граѓаните, една од првите јавни библиотеки во Македонија. Во 1862 година постоела и неделна училишна библиотека достапна за граѓаните. Тоа е 84 до 86 години пред официјалното основање на Народната библиотека. Официјалната 1946 година е роден ден на институцијата, но не и на дејноста. Во септември 1872 година штипските еснафи со своји пари ги отвориле вратите на читалиштето Дејателност. Не чекале држава, не чекале покровители. Највисока донација било од чевларскиот еснаф 251 лира, Мано Панајотов 200 лири. На листата Јордан Хаджи Константинов Джинот. Поддршка давале и американски мисионери Кларк, Лонг, Хаскел. Ова не бил елитен проект, тоа било широко граѓанско дело. Целите на читалиштето, библиотека, весници, театарски представи, школување на сиромашни деца. Во 1873 година Цариградскиот весник Право ја објавил веста. Настанот бил значаен и за пошироката јавност. Читалиштето не служило само за читање, тоа биле трибини, музички друштва, неделни училишта, места на дискусија. Во него се запознавал со делото на балканските борци Доне Тошев, Дончо Штипјанчето, курирот на Гоце Делчев. Во 1880 година со доброволни прилози отворена е засебна библиотека. Гоце Делчев не е само испишано име на библиотеката, тој буквално дишал во истиот простор, духовно и физички. Во периодот 1894 година 1896 година во Новоселското училиште, изградено во 1872 година, истата година кога Дејателност, учителствувале последователно Ѓорче Петров и Гоце Делчев. Тие биле корисници и носители на истиот библиотечен и просветителски дух. Во 1899 година Штип и Новосело заедно броеле приближно 21.000 жители. Значаен урбан центар за таа доба. Во 1869 година штипјанецот Јосиф Ковачев го отворил првото класно педагошко училиште на Балканот. Штип не бил периферија,
туку регионален просветителски центар. Меѓу двете светски војни, библиотеки во скоро сите основни училишта, 2 во гимназијата за ученици и за професори. Во 1924 година е формиран црковен хор. Август 1925 година во Штип е изведена првата опера во Македонија Палјачи. Штип, не Скопје, не Битола. Во 1929 година еврејскиот клуб во Штип имал свој хор и читална со еврејски весници и списанија. Во 1941 година, за времето на бугарската окупација, отворена библиотека со читална. По само 2 месеци забранета. Тоа говори само по себе. Библиотеките се политички опасни места. По ослободувањето 1945-1946 година основана е Народната библиотека Гоце Делчев. Почетен фонд 700 до 1000 книги, добиени преку донации од приватни домашни библиотеки. Ист механизам, исти луѓе, 74 години по дејателност, библиотеката го менувала местото, почнала во семеен дом на фамилијата Чешларови. Во разурнатото послевоено општество, првиот ресурс за Народна библиотека биле личните книги на граѓаните. Штипјани, пак сами. 1961 година основано роднокрајното оделение, прво такво во Македонија, библиотекар Јордан Режанков. 1972 година донесена одлука за официализирање на роднокрајното оделение. Оделението го презема Трајко Пиков, долгогодишен директор. 4. мај 1978 година предадена во употреба новата зграда на денот на чествувањето на смртта на Гоце Делчев. Датумот не е случаен. 1985 година издадена првата роднокројна библиографија во Македонија. Штип и Штипско во периодичните публикации 1860-1980. 2002 година воведени Митровденски средби, промоции на доктори на науки. 8 ноември Митровден, ден на ослободувањето на Штип. Единствена манифестација од ваков вид во државата. До денес промовирани 158 доктори на науки, евидентирани 264. 2003 година библиотеката добива статус на национална установа под Министерство за култура. 13 март 2013 година зградата добива статус на споменик на културата. Роднокрајното оделение Ацо Шопов, именувано по смртта на поетот во 1982 година, денес брои 3785 библиотечни единици, 1863 различни наслови. Библиотеката е интегрирана во Кобис МК, целиот фонд пребарлив онлайн. Инфобусот, мобилна библиотека на тркала, повеќе од 23 години обслужува оддалечни населби, еден од ретките примери на активна библиотечна инклузија во регионот. Редовни програми, Ноќ со Андерсен, книга до инвалидизирани и изнемоштени лица, заштита од сајбер насилство, месец на книгата. Во фондот дела на Киро Глигоров, прв председател на Република Македонија, академик Михајло Апостолски, Ацо Шопов, основоположник на современата македонска литература, Никола Клюсев, прв премиер, Јордан Поп Јорданов и многу други универзитетски научници. Од ракописниот Минеј на Даскал Георгиев во 1561 година, преку чевларскиот Еснав, кој дал 251 лира за дејателност во 1872, преку Гоце Делчев, кој предавал во истите простори, преку граѓаните кои во 1946 година ги донирале своите домашни книги,
до денешната национална установа со мобилна библиотека и дигитален каталог. 80 години Гоце Делчев, но традицијата е стара 5 века и никогаш не запрела.